Пелагониските млекопроизводители се жалат дека и во услови на млечна криза и недостиг на млеко државата заборави на нив и рече си две години ги остави без субвенции. Велат дека се на работна екзистенција и доколку веднаш не им биде исплатена државната помош, се принудени да ги продадат кравите. Сега сме ние на прагот на прибирање на сточната храна, претежно на силажата и есенската сејдба. Ако сега не ги добиеме субвенциите до крајот на месецот, па има сточари што не можат да соберат ни храна и не можат за година да посеат никаква житарица и наредната година ќе биде уште полошо. Поради недостигот на млеко и преполовениот сточен фонд, Македонија ќе се соочи со уште подлабока млечна криза. Додека малопродажните цени и натаму незапирливо растат, откупната цена на млекото е ниска и неисплатлива, велат сточарите. Еден лек е 500 денари, а едно кило кашкавал 800, тоа е срамота. Малопродажната цена се движи висока, а откупната цена од 23 денари до 28. На многу наврати ние апелиравме дека малите производители на млеко ги продаваат кравите, тоа владата и Министерството за земјоделие не го интересираше. Еве сега дојде тоа веќе и најавува млечна криза, ама нема од кај да купиме. Значи, државата како држава нема од кај да купи, затоа што сегде е проблемот голем. И сточниот фонд се намалува поради што ниски се цените на млечните на млекото, а храната е стигната и таа со висока цена. И затоа тука дојдовме субвенциите да ни се исплатат, за да можеме да си прибериме храна за стоката. Млекопроизводителите велат дека се во исклучително тешка состојба, поради што бараат владата до крајот на месецот да им ги исплати за останатите субвенции. Воспротивно, најавуваат радикални протести со блокади на патиштата.